broj 9 Anderson Colin Anthony, broj 10 Venegas Uloa Fabrizio de Jesus, broj 13 Webster Ronaldo Romario, broj 14 Dimitrijevski Dimitri, broj 17 Robertice Luka, broj 19 Vladmila Kalidi i broj 23 Talpački David. Главен судија на надпреварот, што ќе го води Стојчевски Иван. Помошен судија Ристовски Климент, втор помошен судија Бакрешки Разван. Судија и Фризи Фурка, четврти судија. И делегат на надпреварот Кран Лиемин, контролор Јакимовски Делча. Дадеме почит со една минута молчење на починатиот доктор на фудбалскиот клуб на Македонија, господин Љубе Стојановски. Nema, čisto je!
Браво, Гаге! Влагай! Хаге! Е, Шуна! Е, Сова! Господин Примагнуна за FK Македонија Гјорце Петров со бројот 27 Матко Фанексе. Гјорце Петров, и негова се врзани ваши такви и палит, негова се врзани.